Почитувани, имавме уште една тешка година зад нас. Ковид пандемијата си го зема својот данок. Имавме година на големи политички промени. Се направија промени на локалните избори. За краток временски период успеав да направам неколку значајни проекти за општината, во која израснав, во која растат моите деца и моите сограѓани, општината со која што раководам. Крива Паланка ќе се потрудам да ја направам среќно и привилегирано место за живеење. Посебно во изминатава година, научивме што е соживот, што значи грижа за себе и ближниот. Научивме како да си простуваме, како да си подаваме рака и како да си помагаме. Во годината што е пред нас, ни нуди можност да бидеме подобрата верзија од себе, да бидеме хумани, среќни и пред се здрави. Нека насмевката биде вашето секојдневие, а вашите одлуки патоказ кон големи успеси и високи цели. Среќна и берекетна нова 2022 година. Од срце ви посакувам одлично здравје, насмевка, среќа и љубов. Ваш Сашко Митовски.